споделив ми оваа информација, после споделувањето на оваа информација, имаме и текако интересна информација за сите љубители на фудбалот. Знаеме дека вчера се случи еден убав настан во Скопје, каде што градскиот фудбалски клуб Тиквеш имаше надпреварување и својува победа. Токму затоа утро во него оставивме да спие капитенот на Тиквеш, господинот Александар Вареловски, познат во светот на фудбалот, па и воопшто во Македонија, под прикарот Брзије, токму овдека со нас во студиото. Добро утро, Александар. Добро утро. Верувам дека воопшто не си ни легнат. Па касно се редиме, касно беше утакмица, така, али сепак ми е мило што рано почнавме со фудбалот. Ете, така. Да споменеме затоа што, ете, значаен надпревар имавте вчера. Ајде, со кого игравме, што направивме, кои беа асистенциите и кои ги даде головите. Ајде да ги запознаеме сите оние кои нема можност да ја следат утакмицата во живо. Така. Мислам дека се многу малку такви луѓе што нели нема можност. Пред се утакмица беше за нас пак историска, кога почнавме од купот, нели, освојувањето на купот, историски, сето ова беше само се надополнува како историја. Така да, вчера беше една инфаркт утакмица. За кого беше инфарктот? За вас или за противникот? Па, поише за нас, може и противникот малко, нели, али поише за нас ради тоа што прв пат испаѓаме на евросцената, значи како Тиквеш, некои од играчи нели имаат играно, али како Тиквеш од Кавадарци првпат излеваме на евросцената и некако осеќавме мал притисок на почеток, тоа се види по 2-3 неискористени шанси, примивме два гола, па да не кажам, ајде аматерски голови, али тоа е спорт, што викаме фудбал посебно. Второ полувреме се созедовме со тренерот, нели имаше некои корекции кај играчите. И се случи тоа што се случи. Некрајот, како викат, како беше, добро испадна. Како се спремавте? Беше ли напорно? Го очекувавте ли ова за победа? Реално очекувавме победа. Иако прв пат нели, играме европски настап, очекувавме, бидејќи си ја знаеме силата. Знаеме квалитетот на Тиквеш моментално. Ние од лани скоро го задржавме костурот. Илани бевме една од подобрите екипи во македонскиот фудбал. Така да знаем дека можеме многу, али сето тоа мора да се воспостави нели на терен и надвор од терен. Така. Кои беа стрелците на головите? Првиот гол го постигна Кристијан Стојковски, вториот Мартин Стојанов, нов дечко нели, и баш ми е мило нели кога иде нов одма да постигне гол, и третиот бразилецот Лео. Так. Млад дечко. Така, знаеме дека имате засилување од Бразил. Како се сноѓате со дечките? Па, вака сега, еве, година и пол изједа не можеме без бразилци. И реално до сега се окей. Со првите двајца бразилци што дојде Алани, поминавме доста добро, имавме добро искуство. Така да, еве, и сега има уште двајца. Од Лани еден остана само, другиот се замина за Бразил. Сега и новите двајца се добри, само треба време нели да се адаптираат. Да се адаптираат, сепак нели од Бразил доаѓаат, не доаѓаат нели од поблиску тука некаде. Адаптацијата е многу битен, многу битна работа и мора да му се даде време на тие дечки. Така. Што како капитен работиш уствари ти со играчите? Мене тоа многу ме интересира, кога ќе кажат капитен, нели имате тренер, имате капитен. Така. Што е улогата на капитенот? Па, обично, улогата на капитенот е конекција помеѓу играчите и тренерот со управата. Значи, некако така му доаѓа тој ред. Секој проблем што го има секој играч, било каков, нели зборуваме проблем, си е проблем, дали фудбалски, дали приватниот живот, се мора да се реши, бидејќи таму пак е фамилија. Така да, значи, доколку не може, нели, тој да го каже сето тоа, значи, може слободно мене, и што затоа се тие одврзани раце што ги има капитенот, нели, да комуницира со тренерот, пак и со значи, управата. Значи едно премостување, значи да, е капитенот. Да, да. Добро. Следно, каде одиме? Со кого играме? Играме исто со оваа екипа што игравме вчера, Брейдавлик. Сега одиме во Исланд,
малку подалечно патување и се надеваме дека ќе се вратиме непоразени, каде што со тоа ќе го поминеме прво коло и второ коло одиме со Дрите играме, тие се од Косово, каде што и таму ни се шансите подеднакви, така да може да очекува кавадаречката јавност посебно да не гледа почесто ова лето на телевизија. Одлично. Па нормално дека ќе ги победите сега и те како ги исплашите. Бога ми. Ќе имаат полни раце работа за да за само да не биде пак вака инфаркт некако, али како и да биде да се победи. Важно шокантно тоа дека првите два гола ви ги дадоа. Да. Каква беше реакцијата на тренерот особено во гардеробата кога се случи сето тоа? Како да ви кажеме, некој тие чувства се нели некои работи мора да се осетат на своја кожа. Кога примаш два гола на таква утакмица, кажа што прв пат еве со тиквеш и баш ми мило нели со мојот матчен клуб излеваш во Европа. Едноставно си во теренот и не знаеш што се случува. Не знаеш од каде да почнеш, што да поправиш. Паника. Така, па баш може да се каже дека е паника. Али таа паника да не дојде нели до израз, така да пак ете успеавме колку толку смирено, пак ќе се навратам и морам, оти знаеме ние дека имаме многу квалитет и во собликувална нон-стоп го подржувам тренерот Ѓорѓи Мојсов со неговите нели изјави, каде што тој многу верува во екипата. Треба и секој да верува така за себе и тој сам кажа, ако не направиме најмалку нерешено или да победиме, за мене вика е многу голем неуспех. И тоа на 0-2. Така да, значи, многу е битно кога веруваш во нешто. Да, и многу е битна поддршката, не да ве карат, туку едноставно да ви дадат мотивација плюс, дека и тоа може да го помине. Така. Да очекуваме убави спектакли да ни приредувате и во иднина. Кажи ми, Лозари како се покажа? Беа ли присутни? Беа присутни, али тука се деси, уште не знаеме зашо се случи се тој кикс, да го наречам. Лозари дојдеа дури второ полувреме. Значи, цело прво полувреме ги немаше Лозари. Каде што, знаете како, еве, тие дојдоа второ полувреме, ние одма... Одма сте подобри, појаки. Да, прометнахме утакмица. Некако се навикнахме со нив, со Лозари. Ни фале, нели, нивниот глас, нивната подршка. Не знам вчера зашто тоа се случи. Може би знаеме некои патнички проблеми додека патувале. Сигурно да, али се надеваме дека тоа ќе се коригира понатаму. Така. Во ред. Значи, како и да е, битно е дека извојувавте победа и да очекуваме, како што кажав, спектакли и војдни на ГФК Тиквеш и да ги радувате посебно кавадарчани. Така. Барам оваа недела да се радуваме на оваа победа. Еве, гледаме дека сите спортски страни се со нашето име, со Тиквеш, сите не величат, што викаме, нели? И тоа е секако убаво, како да за нас и за градот. Да, и така, треба да го оправдате. Па се надеваме дека тоа ќе биде. Така, игра е игра, меѓутоа секогаш треба да се стремиме кон победа. Јас многу ти благодарам што одвои време и што беше дел од утро. Фала ви вас. Се надевам ќе те гледаме почесто, особено во утро, каде што ќе ги издаваш ситуациите што се случуваат во Тиквеш. Шпион. Да, ете така да се нашалиме малце. Секако тоа е за убаво на самиот клуб и за убаво на гледачите да ги информираме за се она што се случува во Тиквеш. Ти благодарам уште еднаш.